Аха. Само да СДСМ ќе се врати на победничките патеки, најави староновиот претседател на партијата Венко Филипче. На внатрепартиските избори тој беше единствен кандидат и доби поддршка од 18.000 членови, а во првата изјава кажа дека СДСМ е консолидирана и ја очекува тешка борба. Тоа е да се бориме против оваа влада на ВМРО-ДПМНЕ, ЗНАМ и ВЛЕН, која што во изминатите 10 месеци само покажа дека ниту знае, ниту умее да се справи со проблемите. Дека се што кажаа, се излажаа, дека не испорачаа ниту едно ветување. Понеспособна влада држава немала никогаш. И покрај критиките, Филипче доби честитки од премиерот Мицкоски. Имајќи предвид дека ова е владина говорница, јас би ја искористил оваа прилика да му го честитам реизборот на господинот Филипче и да му посакам успешна работа како претседател на СДСМ. Но критики имаше од партиската говорница на ВМРО-ДПМНЕ, од каде истакнаа дека Филипче е поставен за да ги штити интересите на Зоран Заев. Филипче нема кредибилитет во СДС. Само 18.000 луѓе сметаат дека Венко треба да ја води СДС. Истиот Венко кој не одговараше за модуларна болница, за набавката на ковид вакцини од фантом фирмата. Инаку, Филипче и Мицкоски се сретнаа минатата недела. Опозиционерот ја оцени средбата како добра и конструктивна, а двајцата договорија работни групи за законите за правосудството и енергетиката.